Вие ја гледате првата епизода на новиот сериал на нашиот канал, насловен Next Gen Successes. Заедно со мене денес да го најави овој сериал е Бранко Поповски или попознат како Cooking with Бранко. Бранко, здраво. Здраво Георги, многу ми е драго што сум дел од оваа прва епизода на Creative Hub, дел од овој успешен проект, би рекол. На една страна е успешно приказна, на друга страна следува успешен а, проект. Многу ми драго на да поканата, морам да се заблагодарам до тимот на Creative Hub, до Ариана, до сите таму, многу да ги поздравам и фала ти и на тебе што одвои време и што ме покани да бидам дел. Фала ти многу што дојде и што ни испочитува. Се надам дека денес ќе пружиме на многу интересна епизода. Само да се навратам на концептот, што е неколку зборови да кажам за тоа што го правиме заедно со Creative Hub периодов. Како што споменав веќе, две епизоди, месечно, ќе одат заедно, тоа е спомогнати со Creative Hub. Идејата на новиот проект е да дојдат млади луѓе, Z или приближно Gen Z, кои имат пройдено ни процесот или ни се од академиите на Creative Hub, да споделиме дел од искуството што научиле таму и надворот тоа, за тоа денес е Бранко тука да го сподели своето искуство. Бранко, ти си контент креатор, познат за јавност, како така, Cooking with Бранко. Uh, сакам да те вратам малце пред тоа, па да стигнеме до тоа некако природно. Uh, да. Ме интересира што се случуваше со тебе, како се развиваше некој uh, твој кариерен развиток пред uh, моментално кај што си денес, да само дека ти исто така работише како маркетинг менеджер во Шпарка се банка. Што правеше Бранко пред? Да. Cooking with Бранко, ајде од таму. Да, да, ме наврати, да почета, ме наврати, па би рекол нега 7-8 години. А, доста интересна приказна е ден денеска сум на таа приказна, и кога ја споделувам и кога ја зборувам, а во јавност таа приказна, морам да кажам дека а, ме прави уште а, по посреќен и ми ми отвара уште повеќе видици да продолжам и понатака да бидам а, да бидам поуспешен и успешен, затоа што никогаш а, јас како викам имам една еден квоуд во животот по кој што трагам а, секогаш секој ден е нов успех и секој ден треба да направиш нешто за да стигнеш до а, до тој успех да го освоиш. Секој ден имаш различни цели. Додека не креираш добри планови за да ги оствариш тие а, цели, ќе ти остане неостварливи. Ама имаш и нареден ден. Така да целите се цели, целите ги креираме за да ги остваруваме. Така беше и оваа ова цел, така наречена Cooking with Branko, или како што кажа, контент креатор поврзан со а, храна. А, беа на мој би рекол 22 години, а, пред јас да дипломирам, а иначе дипломира финансиски менеджмент. А, интересна е приказната и мојот кариерен развој, почнувајќи од таа година, кога сватив дека а, има работи кои што не ме задоволуваат поврзани со финансискиот дел. Јас додека учев и студирав многу си го сакав финансискиот менеджмент и сите аспекти поврзани со финансиите, но пак од друга страна, кога почнам да го работам, нешто да сватив дека... Uh, има некоја доста голема креативност во мене, која што ја поседувам и која што сакам да ја искажам и да ја принесам, а преку финансиите тоа е редкост да го направиш. Да, да креираш финансиски план за, да, за одреден бизнес, тоа супер, и го правам и ден денеска, но сепак да ја искажеш креативноста преку финансиите на начин кој на кој што можеш преку маркетингот, тешко. А сепак и двете страни се на иста вага, бидејќи без пари нема успешен маркетинг и обратно. <laughs> нема успешен маркетинг без пари. Така да, а, скролајки по а, интернет, во период тогаш пред 7-8 години, дојдов до информација поврзана со неформално образование, односно Академијата на а, Creative Hub, тој период. Тоа се некои рани почетоци? Да, тоа беа раните почитоци на Креатив Хаб и на Академиите во Мислам дека Креатив Hub беше па не цела година, ако, така, ако не се лажам. Ариана Аријана ќе ми прости сигурен, сум да да. и да грешам, Да. и најдов на Академија за дигитален маркетинг и пиер. Така гласаше насловот на а, Академијата и нешто ми штракна. Викам, морам да проверам што е а, нормално, контакт телефон, се јавив, продискутиравме а, и започна таа приказна, поврзана со моментот на нов кариерен почеток во, во мојот живот. А, морам да признам дека бев а, доста изненаден, од една страна, и доста задоволен, од друга страна, поврзан со а, целата академија, поточно и со менторите, со професорите, со пристапот, со праксата, со учењето, сите тие работи беа, чудо како да кажам, од една страна чудни за тоа што не ги добиваш тие работи кога си во формално образование. Малте не затоа и постојат а, ваквите а, академии кои што уште повеќе ти ги отвараат видиците и ти нудат можност, што е пред се нормално, остварувањето на целта после ова или да почнеш да основаш свој бизнес или да започнеш во потрага по работа, односно по компанији кои што нудат баш во, во тој а во тој како домен ти што на тој момент, извини што те прекинувам, ме интересира, што цело време, јас сакам да се надобрзувам да, со да ја направам. Јас не узборувам, така да, може да ме прекинуваш. <laughs> ме интересира са, бидеќи ти веќе имаш завршено формално образование, во форма на универзитет, и сега како гледаше на тоа, бидејќи во тој, тоа бил некој ран почеток на академите, се уште не биле докажани, веќе не можеле да ги да ги представат резултатите кои ги имаат денес да ги споделат со сите како во вид на маркетинг. Uh, Кој беше твоето размислување, секако имам факултет, сега, како зашто би давал додатно како средства за да учам нешто. Како размислуваш на тоа? Од каде ја доби таа доверба? Како така, те придобија прите? А за образование, како образование мора секој да го има. И јас сум онака доста а, борник дека секој треба да запише да студира а, факултет во зависност од неговите можности норма сега имаме и приватни универзитети и државни универзитети доста ја завршив на државен а и сум многу задоволен од пристапот и целата а, целиот а, целата наука односно целото учење што го стекнав таму и тоа што го научив но од друга страна како додатна вредност на тоа што јас го стекнав ми е супер а, супер роскошна даска ми беше самата Академија по Јас доста а, пребарувам на интернет и секогаш гледам европски пазар, амерички пазар, што се дешава, што се случува. Нормално тие се работи кои што се многу понапред од македонскиот пазар. И т, таквите академии не ловат и нас преку алгоритмите и не излегуваат често, бидејќи се случуваат и онлайн, што е многу супер, ти да можеш да студираш на приватни академии. А денеска, е, конкретно ќе го наведам, јас и ден денес учам човек сум кој што никогаш не престанува со учење и тоа го ги советувам сите други дека не треба да се престане со со учење. Јас и ден денеска знам да купам курс на Udemy и да научам нешто од од некој луѓе, од некој од такви кадри кои што се баш гениалци во во тој домен, Дали било за Google Display Network, дали се YouTube кампањи, а дали е Google Analytics, дали е веб дизайн и слично, така да сум поборник и секогаш советувам на секој оној кој што а секој го може тоа. Денешните денешниот интернет е доста достапен со работи поврзани со студирање и со учење, посебно во посебно во овој домен. Но сепак тогаш, кога беше, да, да кажа, моментот за јас, зошто сум се одлучил за неформалното образование, беше тој момент дека како на интересен, по-креативен начин, јас да се стекнам со знаење, а пред, а пред се кажал и на побрз начин. Затоа што Академијата траеше 6, 6 месеци и беше одлично структуирана да ги совладаш сите оние работи за кои што ти денес, ден денеска ги употребуваш во твојата секојневи, односно во самата работа што ја работиш. Дали е поврзано со водење на социјални медиуми, оптимизација на кампањи преку соци... преку Facebook и Instagram. А Google Ad, кампањи сетирање, оптимизација, таргетирање, па PR делот, комуникација со медиуми, пишување PR соопштенија, стори, сте тие работи се така добро структурирани да тебе ти овозможуваат веднаш после завршувањето да започнеш и да ја имаш да да, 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 имаш таа доверба. Тоа е пред се многу важно кај кај самите ми што те со довер изложба ти помагаат на self improvement. Тоа беше тој мој дел што ми остави што ми остави голем а, впечаток, а пред се и моментот дека од таа академија каде што јас бев дел а, тој период а, излезе и Cooking with Branko. Тоа беше Ке го една успешна а приказна успешна приказна како дел од uh, Creative Hub Академијата, успешна приказна од Cooking Space. таа приказна како посебна, uh, интересно беше повеќе да прашам во насока на тоа што често доаѓа до таа некоја дебата, uh, а да формално образование, неформално образование, што според мене лично, тогам кажано и како става подкастот дека всушност не треба да постои кај дебата дека се што води кон некој да научи нешто ново е ок, okay. може да се разгледуваат други аспекти на тоа како тоа uh, да се усовршува, како да се дефинира, да се uh, да се прецизи и слично, но како што спомнат и ти така си го гледал, како некоја екстензија, како нешто плюс и дека всушност тоа може да оди едно со друго, а дека не мора некој тој биф да го има. Мислам тој биф е како некој воздух, што, како да, некој облак да, да, што да, така што ќе иде убаво го, го, го образложи ти. Сам ме интересира едно прашање што а, ми го сподели со мене, баш кога се спремавме за концептот со тебе, Мислам ми спомна дека самото име, Cooking with Branko, е всушност настанато на едно од предавањата а, на академијата. Так. Па сакам таа приказна на кратко да ми ја кажеш. Да, таа е интересна приказна и а, ми враќа убави спомени а, од од детство, ке речев. Не е баш детство. Рана младост. Али да, пред седом, а, пред така седом години се, нега да поминати после од академијата. А, баш беше часот со Ариана а, каде што започнавме некоја комуникација, односно требаше да направиме нешто, да, да смислиме одреден начин што, што сакаме ние да продолжиме еве после самата академија и нешто што ќе ни носи нас утре покрет додат, да, додатна вредност, точно, пари. А, uh, тоа беше период, и баш тога што тие рани почетоци на блогерството или така наречено инфлуенсерство, јас не толку многу сакам да го користам uh, тој збор, uh, на некоја одредена влијателност што ти ја uh, пружаш во uh, јавноста. Преска приватно, молце, тука ја образлужив да. на таа Да. што е што се сушност. Да, ама ајде, нека, Можи, кима, Знаеш, просто... како да го оставиме? да. <laughs> тие што си го сака, нека го користат. Така, мислам дека е најфер, така. Да, така е најфер. Мислам, јас сум секогаш прифаќам работи секој што ќе ги каже како што кажавме и за ставот поврзан со формално и неформално образование секоја додатна вредност е добра вредност за себе што ја правиш и што инвестираш во себе формалното си е формално неформалното си е неформално образование тага да но сепак јас би ги прифатил и двете за да можеш дополнително да влијае на твоето усовршување во и дополнително да влијае на твојата кариера тоа е многу битно што едното и другото се а, вредности кои што ти ги носиш со себе и ќе ги носиш цел живот. Јас и, и ден-денеска сум горшто, сум дипломирал финансиски менеджмент, а сум дополнително горшто што сум завршил академија за а, маркетинг и пиар на Creative Hub, а дополнително што сум магистрирал за маркетинг менеджер. Така да ти е се тие работи, плюс другите курсови што неформално сум ги а, земал. Но да се навратиме на таа тема, бидејќи... И од, од ова ќе го видиме и импактот кој што кој што ден денеска е а, делот а, приказната за Cooking with таа кулинарска а, приказна. А Ариана баш ми сега ќе се вратам. Седевме и се обрати до мене ми вика ти Бранко е вака што мислиш? Што е тоа што тебе те, те прави посебен? И што е тоа што ти вика сакаш да направиш нешто што ќе ти даде печат тебе? А, беше доста интересно што беше понеделник, а јас за време на викенд Застанав и почнав да, да, да мислам, затоа што некако целите тие предавања, сите тие приказни од менторите а, во Креатив Hub, некако ми ги отвори очите. Онака баш, затоа што не джабе некоја рекле «Follow the leader». Тоа е доста јака и моќна а, мокна порака, која што секој од нас треба, треба да ја гледа, бидејќи многу учиме ние од, од лидерите, многу учиме од хероите. Ние си имаме, секој, о, секој гледа во некој одреден херој. А, така да јас земав еден лист хартија, на 4, ова го кажувам и вака кога збориме медиумски, и почнав да пишувам и викам, ај да се навратам малце поне, што е тоа што ми не ме исполнува, ме исполнува кога сум во Дали јас знам да готвам? Да, не сум шеф, тоа да се разбереме, <laughs> ама сум љубител на храна и човек кој што сака да готви и толку пасија имам во готвењето, А, да, решив да направам нешто што покрај тоа што ќе ме задоволува мене, ќе ги задоволува и другите. Многу е битен моментот секогаш кога креираш одреден одреден бизнис и одреден производ услуга. Да, пред се да те задоволи тебе, а потоа да го задоволи и таргет групата, бидејќи ако не го сакаш тоа што го правиш, нема да го сакаат ни ни другите. И јас се тојдов подготвен на на тој час си имам забележено буквално нека да, од АДШ сите тие работи што сакам јас да, да што што наредно после академијата. Јас почнав да зборувам а, на тема поврзана со креирање на Инстаграм профил, а креирање на контент поврзан со а, храна, креирање на кратки видеа, па започнување со снимање на емисии за креирање на YouTube канал, бла бла бла, стигнавме до одредена тема и Ариана вика супер. Еве ти од моја страна, како една додатна вредност на целиот овој муабет, да си го крстиш твојот блог за храна Cooking with Branko. Се така започна, <laughs> то, Да. Се започна тие, да кажам 45 минути час заедно со Низе и од тогаш, па и до ден денеска, Cooking with Branko има 26.000 органски следбеници, А... Битно се спомне. Да. <laughs> а, Кукун Бранко е креатор на а, контент кој што има за цел а, да ги мотивира луѓето да направат нешто за себе, за да, ги, за да се задоволат прво себе си, а потоа да ги задоволат И своите најблиски. Јас секогаш викам дека храната е психотерапија и готвењето е психотерапија. И јас сакам преку си целата таа приказна поврзана со Cooking with Branko да овозможам на еден начин терапија за луѓето да а, да сватат дека тоа што ти го правиш тоа што ти го готвиш, го готвиш за да задоволиш своја одредена потреба, а покрај твоја одредена потреба за да задоволиш потребата и на другите, на твоите најблиски, на твоето семејство. А, храната е една љубов која што секој од нас треба да ја има. Јас ти така зборувам поврзаност а, со храната за тоа што толку можеш да креираш, толку можеш да се да навлезеш во тие вкусови, во тие бои храната што ги овозможува посебно овој период пролет, лето кога имаш од зеленчуци до овоща. А, и секојаш се трудам контентот што јас го пласирам да биде толку многу колоритен, толку многу фазон на ова е супер и ќе кликнам и ќе го видам. Секојаш сакам а, да се насочам да го прикажувам тоа реалното. Ништо зацкриено, а, ништо модифицирано, ништо непретерано, пластично. Туку секогаш да го пласирам природен контент, односно како и на поедноставен начин а, да стекнеш поголема доверба кај луѓето тоа е многу битно. А, така да јас и ден денеска сум многу благодарен на, а, на Creative Hub за, пак ќе кажам, за тоа отворање на, научите очите. Многу е битно, посебно во тие години, кога, а, кога трагаш, луташ, не знаеш се уште на каде да движиш, на каде да одиш. А, ваквите неформални и формални а, работи а, ти се а, must маст кое што секој, секој буквално мора да го да ги има и да ги да ги вкуси би рекол, да ги да ги поседува. Отидовме малце фест отидовме малце фес фор, форвард на успехот подемот на инстаграм профилот Cooking with Branko. Мене ме интересира на друго прашање само да те вратам исто така назад малку. А почетоците на барање работа, тоа е завршување на академијата, само малце да се присетиш да. на тоа, како изгледаше тоа. Така, А, дипломата после... што е однесе со себе <laughs> и да <laughs> на маркетинг и пиар тука тој момент како се гледаше во тоа време кога што спомнавме почетоци на академиите и слично малце на околу тој момент да во Фатима Да јас сум човек кој што е никојшто не може да да се насочи кон една работа и да речам еве јас работам конкретно во таа и таа компанија и толку да завршиме тука не јас ти покрај тоа што почнав со инвестирање и развој на кукинг а, вид Бранко, сепак не се откажав от барањето на работа и веднаш после завршување на академијата морам да признам дека а правев некој ресерч некој истражување и си го формулирав нормално си го направив си го креирав своето CV за вработување со додавање на работите поврзани од дигитален маркетинг и пиар и решив да аплицирам во маркетинг агенција. Каде што бев а, околу 6 години, така би рекол, 6 години бев дел од маркетинг и пиар агенција. А, започнав како аккаунт менеджер таму, стигнав до аккаунт директор. А, така да, тој е тој момент кој што си секојаш го викам, дека ваквите работи и поврзани со поседување на академија, дополнителни курсеви кои што ти ги земаш и кои што сакаш да се усовршуваш, дополнително ти помагаат во а, процесот да најдеш ново полесно работа. Тоа е доста важен сегмент. И затоа пак ќе го повторам, моментот дека никогаш не престанувај да инвестираш во себе. Затоа што како единка си способен да научиш многу работи и како единка си способен да совладаш буквално се, ти можеш да имаш ден, два, три, па може и месец, па може и година некои работи да не ти успеваат во животот или ета така едноставно кога ќе кажа не ми е денот, не ми е годината, не ми е месецот, ама ќе дојде и годината и месецот и денот. Доаѓа за сите затоа што а, ние имаме свои цели, ние имаме свои планови и ние креираме и ги поставуваме плановите, но доколку добро истражиме за нас, бидејќи и ние себеси се гледаме како еден производ и ние инвестираме во тој производ. Тоа ти е исто како а, ден денес и Coca-Cola, колку години е успешна на пазарот. Доколку не се инвестира во самиот во самиот производ, немаше и ден денеска да биде еден од најдобрите и најпознатите пијалоци во светот кој што секој ги сака така и со себе. Треба да инвестираш во себе, треба да се надеваш дека ќе можеш да успееш и да стегнеш заби, да гризеш, што би рекол, ја секојш треба да гризаме за работи што сакаме да ги постигнеме. Многу беше интересно што кога јас е пуштив апликацијата за да се вработам во во маркетинг и PR агенцијата, немаше отворен оглас. Немаше отворен оглас, ама беше... Да, што <laughs> Да, ама беше периодот доколу би рекол 6-7 месеци од Cooking with Branko, затоа што а, Cooking with Branko и начинот на кој што јас го пласирав блогот за храна а, беше доста неочекуван во Македонија. А, пред јас да го лансирам блогот за храна, јас а, решив на, как, уствари, како да го откријам, решив да, да направам настан. Крирав настан, поканив медиуми, а поканив повеќе од 100 150 гости. А успеав да стигнам до спонзори на настан за откривање на блог за храна, каде што луѓето не знаат за тебе. Тоа ми беше мене вау момент. И тоа е тоа што јас викам дека јас успеав да го направам ова. Тоа што имаше еден период пред а, настану, другар настанот, другарка ми вика нема да успееш да стигнеш до спонзори, вика никој не те знае, имаш две-три следбеници, нема што да добијат. Од тебе блогов сега ти почна, како мислиш, вика да. Јас ја се викам, остај. Добро мотивација. Сеј, викам, ке видиш. Спрејам јас PowerPoint презентација, правам спонзорски пакет и испраќам до три 4 фирми, аз си ги пикирав, не испротивто многу, си, пики, си пикирав 3-4 фирми, да тие 3-4 фирми мене ме спонзорира на првиот настан за откривање на блогот за храна. Настан на кој што а, званично се откри Кукинг Вит Бранко, јас морам да кажам денеска дека толку сум горд на, на Cooking with Branko, толку сум горд на себе и на цел тим, А, да спомнам којшто кој што помогна за Кукинг за да биде а, да биде бренд. Јас ке кажам дека е бренд за тоа што стварно има работи со кои што можам да се пофалам, има работи по кои што стануваш пред на пазарот, има работи по кои што луѓето почнуваат да емоционално да се поврзуваат со тебе. Тоа е многу битно кога, кога си дел од пазарот. Емоционалната поврзаност е нешто што секој, секоја компанија, секој, а, секоја услуга, секој производ, а, секој човек, кога емоционално се поврзува со др... и се поврзува на емоционален начин, секојаш е тој добитен. Затоа што емоцијата е таа која што игра најважна улога во продавање на одреден производ, на одредена услуга а, и ред други работи приказната и емоцијата е тоа што те прават посебен. Секогаш се зборуваат доста такви теми на академијата? Да. Конкретно, да. малце по deep inside? Да, да, да. А секогаш кога кога како да кажам, секогаш кога учиме одредени работи, знаете, by the book, секогаш ги има и моменти секогаш треба да знаеш. Но сепак кога сам ги дефинираш некои одредени работи со шо маркетингот ти вика а, оди out of the box. Доколку одиш out of the box, ќе бидеш многу успешен. Ки откриеш работи за кои што претходно не можеш да ги а, да ги откриеш а, а зошто е тоа така за тоа што кога стоиш во еден затворен круг и ги дефинираш од ред, одредени работи ти си само во тој круг и некои а, и некои аспекти од тие работи ги пофаќаш и тоа само тоа во кутијата да во кутијата си се но кога размислуваш надвор и кога и излегуваш од таа кутија, секогаш, секогаш добиваш многу повеќе. Да, можеш да имаш и негативности, но сепак тие негативности пота по ги претвараш у позитивности. Тие, и, тоа, и тие се тие работи што дополнително ти отвараат очи дека а, ти треба да, да продолжиш на тој начин, да размислуваш. Овертинкинг моментот, посебно во во маркетингот е доста е доста забележан затоа што не си којаш се задоволуваме со работи поврзани со а, со начин на кој што го правиме си кога викаме а може ова повеќе па блаблу па навлегувај па па навечер не спи па размислувај за кампањи и ред други работи а така да поврзаноста на приказната ја креираш самиот себе ама треба да излезеш од од тие кондори од од таа приказна да откриеш многу повеќе работи и таа приказна да биде многу повеќе многу поголема не е лесно но не. добар е, е резултатот да имаш резултат когаш да секогаш имаш резултат јас а, а тоа викам а, имало имало многу компании кои што креирале маркетинг стратегии па не успеале но научиле како не треба од тие маркетинг стратегии да, па се вратиле многу посилни никогаш не се откажале од от, од от, от тој пат на успешен а, бизнес. Бранко, ја сакам сега да споделам нешто со тебе, а, што е различно од времето во кое ти си бил еден од учениците, студентите на Академијата за дигитален маркетинг, а воедно и со гледачите да споделам, а тоа е што оваа година во сегментот на мега курсеви, ќе имаме и курс ние како NextGen подкаст за кратки вирални видеа ти ми то, спомна, дека да си не дознал да. нас, тоа го зборувавме пред, не сакав да, да, да ти откажам да останам, да, да ти ни дозна дека за нас си дознал всушност преку тие кратки вирални да. видеа кои алгоритмот ги сака, ги обожава. А последниве неколку години, така што ова е и до сите што не гледат, сите кои ќе се запишат на Академијата за дигитален маркетинг оваа година како во сегментот на бонус курсеви ќе го имаат Тој курс за кратки вирални видеа кој ќе одржам лично јас и ќе споделиме јас и мојата екипа заедно ќе направиме концепт што се научивме во овие 9 месеци активно правејќи yeah. Секој ден кратко видео и тоа ќе гледаме да го пренесеме на идните студенти и идните next gen successes да се пофалат со можеби некој успех yeah. од тој бонус курс. Тоа да, на кратко. Тоа е супер, а, морам да кажам брава за затоа што тие кратки видеа денеска се Одличен погодок во рамките на дигиталниот маркетинг. Наимукналат е едноставно. На тоа што ме. да, и од сите истражувања, посебно како што ги спомна пријаска, Gen Z, 8 секунди кај е attention, што можеш <laughs> да го предизвикаш односно вниманието. Повеќе од 8 секунди не се задржуваат а, на видеа, така да тие кратки видеа се одличен а, одличен а, Одличен продукт кој што мамка, треба да го да пласираат. Да е така, да мамка за да дојдат така, и, и да куристи. бидат дел. Одличен контент кој што а, привлекува маса на луѓе, толпа на луѓе и моментот е што секогаш тие кратки видеа треба да го имаат поинтот. што е тоа што ти го кажуваш. Буквално како што и вие ги правите. Вие креирате баш такви видеа од НСГ, да. односно за да ме слечеш за јас да можам да гледам подкасти. А, а, што се треба да имаат, ќе тие што ќе учествуваат на курсот. Так. А Бранко тука веќе приведуваме преведуваме прекрај овој концепт, бидејќи во некој поограничен временски рок, а мене ми беше огромна чест да го почнеме овој наш проект заедно со Creative Hub, баш со тебе. Ти беше одличен соговорник и позади и пред камера. Мило ми е што се запознавме. Уште еднаш фала што дојде. Така, фала ви и на вас. Благодарам уште еднаш и на Creative Hub, и на Ariana и на Gen тимот што ме поканивте, што споделив, а, би рекол, едукативни работи пред се, затоа што а, приказните кои што ние ги носиме, секојаш треба, и кога ги кажуваме, треба да остават нешто за утре да се навреќаш, за да можеш повторно а да се подсетуваш на а, на таа приказна, ја знам дека кукинг би ќе продолжи понатака да биде а, да биде уште поуспешна приказна а, од а, од ден денес и приказна која што ќе привлекува а, многу луѓе, приказна која што ќе инспирира пред се и приказна која што емотивно ќе ќе, ќе ги поврзува луѓето а, со храната преку социјалните медиуми, конкретно преку инстаграм профилот. Благодарам, продолжете и понатака да бидете одличен подкаст, морам да признам, доста едукативен, доста инфо, информативен и ги советувам истите ваши гледачи да бидат во што е можно поголем број, да ве следат и поддржуваат. Фала ти многу, тоа е тоа за оваа прва епизода, а, се гледаме во следна прилика со следен гостин, а, да ја продолжиме оваа наша соработка, тоа е тоа за денес, пријатно.